Казни во вкупен износ од 1,05 милиони евра изрекла Независната управа за контрола на пазарот и заштита на потрошувачите на три големи супермаркети и две прехрамбени компании во Грција, поради прекршување на одредбата за плафон на бруто профитната маржа кај вкупно 65 производи. Според соопштението на управата, казнети се супермаркетите Lidl за 26 производи со 670.925 евра, Алфа Вита Василопулос со 22 артикли со 109.900 евра и Маркет Ин за 12 продукти со 72.370 евра, како и компаниите Нестле за четири артикли со 144.700 евра и Флора Фуд за еден производ со 52.870 евра. Контролите во маркетите биле во периодот мај-јуни 2025, а во компаниите на крајот од 2023.